Петата епизода на подкастот «Обични луѓе» беше посветена на Нил Фолберг, американски фотограф кој во далечната 1971 година неколку месеци престојувал во тогашна социјалистичка Македонија. Оттука заминал со 400 ролни филм, прекрасни фотографии на земјата и незините луѓе. Тие неодамна, по дури 50 години, првпат беа издадени во форма на книга. Но назад во Америка тој не понел само неразвиени црно-бели фотографии. Во неговата архива од тој период има и снимки на жива музика од прославите на кои што присуствувал и интервјуа со интересни луѓе кои ги среќавал попат, а со кои зборувал на српско-хрватски. Еден од нив е главниот лик на нашата најнова приказна. Како се зовете? Јас се зовем, моје име Трифон Карабато. Јас сум роден од ту близу Битоља, едно романско село. То село е... Како се зове? Мало Виште. Одма 25 километра од Битоља даље. Тачно, каде сте родили? Јас сум роден 1910 година. Добро, а кој дан? Сад имам 60 година. 60? Да, па добро изгледам, затоа што волим, идем у планине, планинар сам и тако волим високи плани, још данас идем свуда. Ова е гласот на битолскиот фотограф Трифон Карабатак. Разговорот со него Нил го водел во Битола, една од многуте станици на неговите патувања низ Македонија. Иако двајцата ги спојува фотографската професија, Нил, кој студирал и антропологија, се интересира за поширокиот контекст на животот на неговиот колега, минатото на маловишта, влашката култура и како дошло до тоа Трифон да стане фотограф. То село е велико, раније било око 800 куќа. А иначе бавили сме се трговином, комерцом и сточарство, наши други луѓе, било пред едно овако 100 година и више, и радили смо кад ние био воз овде у Југославија, не, онда смо имали наши дедови и каравани по 12 коња на Ису Јашир, па исли су за Солун, Софија, за Букурешт, Виена, у Австрија, тако дали у Загребу, у Београду, по свим овие местама. И продавали су највише кашкавалја, кои су сами производували од своје собствени овце, кашкавалја, белог сира, бирног сира и многи други ствари. Интервјуто кое што ни го испрати Нило таа далечна 1971 беше наша прва средба со приказната за Трифон Карабатак, на кого повозрасните жители на Битола се уште се сеќаваат, но за кого има скудни податоци во историската литература. И оние кои ги има, главно се поврзани со неговиот многу пославен учител по фотографија, кај кого го печел за наетот, Милтон Манаки. А ја за цело време сам волел сам фотографија, учил сам на неку школу техничку и онда сам се дао уметничкој фотографија као техник фотографија. Радио сам свуда овако, кроз цело Југославију. У почетку сам радио обичнико 2-3 фотографа, врло стари фотографа кои су били први пут овде фотографи, кои су те фотографи убавили свој занат у Паризу. Први кој имао камеру овде на Балкану е био Милтон Манаќи, ако нега сам радио. Еден од редките текстови посветени на фотографската дејност на Трифон Карабатак е на Арети Сидовска, некогашен советник во Државниот архив во Битола. Под наслов «Осврт на фотографите браќата Карабатак», тој е објавен во зборник «Битолските фотографии и фотоателија» од научен собир одржан во Битола во 2012. Имам четворо браќа сме ми и петоро сестри. Све живи и здрави. А где они живе? Они живе
Jedna je u Bukureštu udata, najstarija. Jedna. Jedna u Kragujevcu, dve u Skoplju i jedna ovdje u Bitolju. A mi braća smo trojica u Bitolju, jedan u Americi, u Haju. Ja. A imate djece? Ja nemam djece momentalno, jer sam se kasno oženio. A moj brat koji je u Americi, on ima djece. I ove sestre moje ima. Da imam puno unučadi ovako, imam familiju veliku. Hristaki, Filip, Trifun i Naum Karabatak, posljednji od Sopreka Runi. Četvorica brakja, od koji duri trojica fotografi. Rodeni vo vlaško semestvo od majka Atina, Nuška, и татко Анастас по професија бербер. Номадската судбина на нивните предци ке влие врз онаа на некој од браќата. Трифун почнува да се занимава со фотографија уште од мали нозе, кога со својот апарат 15 на 10 почнал да слика настани и личности во родното маловиште. Но подоцна патот ке го однесе во Крагујевац кај постарата сестра. Се вработува во фабрика за оружје, каде се истакнува како технички цртач. Но по окупацијата на Кралството Југославија, Трифун е интерниран во Германија. Таму останува околу две години работејќи по фабрики, но и како фотограф. Токму по враќањето, заедно со братот Филип, работат кај Манаки, а тука некое време ќе го учат занаетот и нивните сестри Даница и Заха. Наскоро Трифун во Битола отвора свое студио, фототехника, а тука своите први фотографски чекори ќе ги направи најмалиот брат Наум, кој во таа 1971 кога е снимано интервјуто е во Америка. Во потрага по соговорници кои лично ги познавале членовите на семејството Карабатак, наидовме на една нивна блиска роднина. Јас сум Лидија Достовска, од Битола, вработена во Националната установа Завод и музеј. Незините спомени за Трифун и неговите браќа и сестри се преплетуваат со оние на собственото идилично детство. Кога во дворот на семената куќа имало студена вода од пумпа, и се пиеле по 5-6 кафиња на утли дневно со роднините кои често доаѓале на посета и на муабет. Значи, Трифун Карабатак, неговиот помал брат Филип Карабатак, посебно најмалиот брат Наум Карабатак, сите фотографи, значи, тие често доаѓа кај нас дома, како дори беше жива баба ми и тетка ми Ана, која живееше со нас. Така да, како да кажам, Трифун Карабатак, значи, суште ко се роди, тој ни беше како фамилијарен фотограф за било каков повод. Дали беа тоа, например, ете моето раѓање на сестра ми кој се роди, па околу сликани со покрајелка, така некако. И често тој доаѓаше со својата сопруга кај нас. Јас го запамтив. Првите сознанија беше кога веќе тој беше мал, поредко, возрасен веќе, поредко се бавеше со фотографирање. Незиниот впечаток за карактерот на Трифун се поклопува со оној од текстот на Сидовска, во кој се акцентира неговата умешност да комуницира со секого и на тој начин да стекне голем број клиенти. Постојано бил присутен на корзото и бидејќи зборувал повеќе јазици, брзо воспоставувал контакт со странците. Мозокот му работеше стотка на сат, што би се рекло. И речит, разговор можеше да води со секој, во смисла без разлика на
i najprostiji, da rečemo, na vornici, najučeniji, znači te možeš da najdi za i zajednički temi. Tako da prijatno biše da se slušala ka od strana jas, kako, najmal, kako mala v sobata, kako je dojde ja so njegovata sopruga, kako je ljubav. I mlade še mlade, to i so tetkami, i so babami posebno, babami kako najstara u familija, ta teta, teta. I tako da, pa da rečem, da, prijatni sekavanja imam ga za nego. Kako turistički vodiš, rabateše, ne, nego onaka, sakaše da mu pomogli na, posebno na turisti, bez razlika od kaj se, šo se, prijatna duša, uopšto ne naplaćaše strošvo, naprimjer, kje gi vodeše niz Bitola, i za isto, tako na Bitola za arhitektura, da, ali tako da bi prilično zadovoljni, ja znam neka imaše nekoja taka nadoknada, pošto ne bi je baš mnogo imotni. Супругата на Трифун била модистра, она што денес би го нарекле модна дизајнерка и шивачка. Живееле во строгиот центар и постојано биле обкружени со луѓе. Вака, значи, тие живееја во една куќа, прекрасна градба, наречам, од 19 век, национализирана, и тоа тие го имаја првиот спрат, тоа се од оне тип на куќи, значи високо приземје и уште еден спрат, така да тие што живеја на втори спрат ја имаја таја привилегија цел спрат да биде нивни, Але Трифун Карабатак живеја на први спрат и тоа се огромен салон, две соби од лева десна страна, меѓутоа тој беше пролазен, за да можат семејството кое живееше на горниот спрат да спасат до нивните простори. И таму живеја, значи, во две соби од една страна и две соби од друга страна, се додека не почна онај, не се донесе законот за денационализација на имотите кои што беа конфискувани, така да многу тие мораја да бидат принудени да се преселат во порано таму беше ателјето на Трифун Карабатак, тоа доаѓа негде исто во центарот на градот, зад моментално НЛБ Тутуска банка. Значи тоа ателје беше адаптирано во простор за живеење. Меѓутоа тоа беше многу краток период, неколку 4-5 години од кога се преселија од куќата таму живеја и после прво почина тетка Калјопи, па после и Трифун. Желбата на Трифун да замине за Америка кај брата си не му се остварила. Но затоа пак 19 години помладиот Наум се вратил во Македонија. Во Битола неговото студио Уни станало познато особено по изработката на таблоа за средните училишта, а затоа помогнал и дискретниот ретуш на портретите, техника предходник на денешниот дигитален фотошоп, која ја научил во текот на престојот во Америка. Но односите помеѓу браќата не биле секогаш хармонични, а во сето тоа како да имало и професионална конкуренција. Да, не може да најдат заеднички јазик, реков, значи, уни порасна созреа во Америка по други услови, начин на живење.
Овие двата имаја други други проблеми во преживување. Трифун не толку, али Филип на пример ја догледа и нивната мајка. Тета Нушка. И сите си имаја свој проблеми. Секој за себе си мислеше дека е најдобар фотограф во однос на другите двајца. И сакале ли некеле за некој конфликт требаше многу малко, една мала искра и после мораја сестрите да ургират па да се мирват. Па... Значи како, да... како конкуренција или нешто и политички можда било? А, политички, поќе како конкуренција. Mm-hmm, mm-hmm. Во начинот на фотографирање, па да не речам во начинот како светлото од кој јагол треба да падне, па требаше многу мала причина, нешто така, и така да на крајот Уни Карабатак си отвори едно така теле во неговата куќа. Во потрага по повеќе податоци ни беше укажено на документарна радиодрама под наслов «Првата камера» на Божидар Зечевич, емитувана на втората програма на Радио Белград во јуни 1980. Во неа со автентични гласови се присутни Милтон Манаки, киноапаратерот Михајло Зега, битолскиот сладкар Петар Пешка и нашиот Трифун Карабатак. Целата драма е објавена во списанието Кинотечен месечник број 21, издание на Кинотека на Македонија од 1980. За жал, Радио Белград поради авторски права не ни овозможи да ја користиме самата снимка, но пренесуваме делови од самиот текст во кој Трифун зборува за својот учител. Беше многу голем уметник. Ми зборуваше како треба да работам, како треба да го поставам светлото со малујето. Такви луѓе, вели, кога сликаш, треба импозантно да ги сликаш, од оздола да го фатиш на тоа величество. Зборуваше за фотографијата, како треба да се чува историската фотографија, дека тоа убава работа за архив, за картотека, да ги конзервираме тие плочи, да ги миеш што подолго во вода, за да траат подолго, да ги чуваш убаво, на суво место и кажу нема влага. Така беше и така правевме. Истовремено, тој ги споделува своите спомени од отворањето на киното на браќата Манаки Корзо во 1922-та, кога имал 12 години. Тука во киното имаше свирачи, музичари. Тие свираа, а тој им паѓаше по нешто. Огледавме Чарло Чаплин, оние филмови, многу филмови. Многу луѓе и деца се буткаа, легуваа без пари со протекција. Джон О'Брајен, Тарзановите филмови со мајмунот, па Чаплин по 2-3 пати ги гледавме и не беше многу интересно. И самиот Трифун во 1956-та, веќе средовечен, посакал да се занимава со подвижните слики. И тогаш бил дел од екипата на првиот македонски аматерски филм. Неговиот наслов е Првиот оджак под Пелистер, а е снимен од слушателите на киноаматерскиот курс во Битола, меѓу кои е и Трифун. Едночасовниот филм го прикажува целиот технолошки процес во битолската фабрика за кожи Борис Кидрич. Од него е сочувана книгата на снимање, но за жал не и самиот филм. Хајди траси сида, си изведе доля, На надгробниот споменик на Трифун пишува дека починал во 1995-та. Велат дека имал вешти, клавирски прсти, око за фотографија и мерак за дружење. Уште во интервјуто од 1971 се наситува дека е задоволен од својот живот. На еден од ретките сочувани портрети е шерецки подпрен на камерата со поглед во далечина, може би меркајќи некој добар кадар.
През моје цело живо увек сам фантазирал, увек сам мислео да бодем здрав, волел сам да идем по свету, волел сам тако да видим люди, тако ми био циљ, да нешто завршим нешто, неки занат, овај исти занат кој сам га имао, водил сам фотоапарати уметничке кој е лепо и фино нешто, да имам свој едно радњо, студио, еден да снимам, да правим лепи слики, па сам добро постигао са то. Јас сум Илина Јакимовска. Ја слушавте осмата епизода од втората сезона на подкастот Обични луѓе. За целосен транскрипт и фотографии направени од Трифун Карабато, посетете го нашиот сајт обичнилуѓе.мк. Аудиомонтажа Бојан Угриновски. Изработката на оваа епизода придонесува голем број луѓе. Благодарност до Симеа Лушевски за контактите со соговорниците, на Арети Сидовска и на соговорничката Лидија Достовска, како и на неуморните истражувачи на фотографската и филмската историја на Македонија, Роберт Јанкуловски и Линденка Петрушевска.